Die Gastbewohnerin drže predávanie na Sofie Antipolis. Tak. No, vysoké výplaty pre to, ani pokiaľ sú minimálne stresné. Od tuka. Vadíme meso, rozpakúvame i meso na koničky v legovom prízvodstvo. Obdelo je kovatiteľské prízvody a posledný vyšší podio tuka na divotíňa. Mašina za merenie, kuter, od kuter na pol minúta. Ovaj kamer, za. Ovaj si ešte na to početlatej investícia. Tuka to nevíte, duplo kapacite. Na mysle programovate od 4-5 sati do 12-14 sati, závisí od prízvodov. Vysoký standardný rečam, dobrojme podobá proizvod, tým je sová pušnica, o to a jago, to jago tam ima istá temperatúra, jago tým prosím ako na expert spône, takže celá podkryt vysok podobá. Proizvod treba za najbrzo možno vremen, ale se spušti do 0 stepení, za dnes bude či tie bakterie se razvíva, znači na 0 stepení. I tu kaj ima si sité tie, ne rečam, to se kako na... Magazine faktúry, komory, magazíny, komory. Se si je, koľko je to standardný se? 5 tona. Môžeme to prezvedieme, da. 5 tona. Znači šunky. Da, komplet šunky. Da, da, da. Celý je potom, je jedno, da kusí matnica pod 20. Da, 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 da. Денеска во рамки на караванот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, средбите ги продолжуваме во Струга и во Струшко. Денес тука, во Мислешево, ја посетивме местната индустрија Билјанови, како еден од успешните примери на искористување на европските фондови кои што ни стојат на располагање. Владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, во предходниот период, особено во предходните 2,5 години, целосно се посвети на кратење на сите можни процедури, на едукација на фармерите и на сите кои што се дел од агросекторот, на создавање на поволни услови за брзо искористување на европските фондови кои што ни стојат на располагање. За само 2,5 години нашата земја е лидер во искористеността на ИПАРТ фондовите во регионот. До само пред две години државата враќаше пари назад од буџетот на државата во буџетот на Европската Унија, затоа што не ги користевме целосно средствата кои што ни стојат на располагање во форма на грантови. Успешните приказни во делот на искористеността на ИПАРТ се денеска реалност низ целата земја. 41% од вкупниот буџет на ИПАРТ 2 програмата веќе е искористен. Односно, до денес склучени се 1477 договори во износ од 32 милиони евра. Тоа значи дека сме на прав пат и дека продолжуваме со целосно искористување на сите европски фондови кои што ни стојат на располагање. Цврсто стоиме зад преспанскиот договор, цврсто стоиме зад политиките на интеграција и во НАТО, и во Европската Унија, се со цел секој средства кои што ни стојат на располагање. Сите европски фондови кои што можат да влезат и во државата, и во агросекторот, на вистина да бидат целосно искористени. Благодарам.